Evushka Trpkova Elezovikj е родена во Штип во 1947 година. Незиното уметничко семејство ја открива моќта на музиката, а на 5 години го започнува школувањето кај професор Лепша Пиперковска. Во текот на почетното образование, добитник е на бројни републички награди, меѓу кои и првата награда на пианистичкиот надпревар во Битола во 1966 година. Евушка Трпкова Елезовикј дипломира во 1972 година на Високата музичка школа во Скопје, а магистрира во 1978 година на Факултетот за музичка уметност во Скопје во класата на познатиот загребски пианист Владимир Крпин. Родена сум во музичко семејство. Татко ми беше професор на Факултетот за музичка уметност по соло пеење. И пијаното беше присутно од мојата најрано детство во нашата фамилија. Ние имавме клавир концертен дома, каде што татко ми вежбаше, каде што доаѓа неговите ученици и им држеше часови кај нас дома. Потоа, уште од најмали нозе, моите родители ме носеа на концерти. Јас паметам концерти на Унински во салата на Домот на армијата во Скопје, кој што веќе не постои, нели? Но таму се прирадуваа концерти и врвни уметнички имиња беа присутни. Јас од најмали нозе присуствував на тие концерти и тука се создаде огромната љубов кон изведувачката уметност, односно кон пијаното. Свраќањето на професорката Лепша Пиперковска од Загреб се создадоа услови за почеток кај еден педагог кој што доаѓа во една поразвиена средина и група од талентирани ученици почнаа кај неа во незината класа. Тука бев јас, тука беше Ели Кюртушева, тука беше Валери Стефановски, подосна и Димитрија Бужаровски. И се создаде една група на млади ученици, млади идни уметници, кои што под незино раководство успеа да бидат селектирани во сите форми на музичко живење, како што се музичка младина, музичките младински смотри, кои што се одвива во чест на роденденот на Тито на 25 мај. И со самото тоа, името на тие млади кадри, а името на професорот кој што ги спремаше, не беа непознати во оваа музичка јавност. Затоа со нив се врзуваат првите резултати на надпреварите кои што се одвиваа во Македонија, надпревари на ученици, кај што се добива награди кои што значи стимулан за понатамошното музичко оформување на овие кадри. Со Валери Стефановски и јас како пианисти учествувавме скоро на сите приредби кај што требаше музичкото училиште да се представува во делот на културниот дел. Да кажеме, ако тоа биле некакви беседи литературни, музичките нумери биле предвидени за овие ученици како представници на средното музичко училиште. Да кажеме, јас паметам дека од класата на татко ми, на Коста Трпков, учествува Рахилка Бурзевска и Искра Божиновска. Тоа беа извонредни пејачи. Дури според она што го изведува како програм тогаш, јас се сеќавам на изведбата на Далила, од операта Самсон и Далила, на Рахилка Бурзевска. Тоа беше изморен настан да се слушне. Се живееше низ таквите средби.
беше еден начин на кој што ние како идни професионалци пораснавме. Значи, низ тие сцени, мали концерти кај што учествувавме, ние ги добивме своите први искуства уметнички, првите контакти со публиката и на некој начин се предодредивме, ја засакавме професијата интерпретатор, музички интерпретатор и се предодредивме да студираме музика. Така, јас, иако имав голема желба да студирам музика, со немањето на факултет во Скопје, се уште немаше факултет за музичка уметност, ја запишав медицина. Затоа што моите родители не дозволуваа да патувам никаде надвор од, да студирам надвор од републиката. И една година студирав медицина. Истовремено Валери Стефановски направи приемен испит на факултетот во Софија. Него таму му продолжи школувањето. Но јас после тоа, во текот на 66-та година, кога е оформена академијата, некаде во декември месец и во јануар месец се правеа приемните испити, го направив приемниот испит и запишав музика. Моето музичко образование го продолжив на факултетот за музичка уметност кај во класата на професорката Лепша Пиперкова, која што и ме водеше од мојата пета година низ нижата и средната школа и така логичен и природен пат беше да продолжам кај неа на факултетот за музичка уметност. Се до доаѓањето на професорот Владимир Крпан, за кој што мојата професорка Лепша Пиперкова многу се залагаше да биде вработен на факултетот за музичка уметност и несебично најспособните студенти ги мотивираше да продолжат во неговата класа, сметајќи дека тој како еден млад пианист кој што се школува во Загреб и во Италија ќе допринесе за развојот на пианизмот во Македонија. Што и на некој начин се случи, затоа што во неговата класа беа избрани 5 студенти со кои тој работеше и сите тие студенти со кои тој работеше, меѓу нив спаѓав и јас од втора година, подоцна беа носители на педагошката дејност во средната и нижата школа. Но во периодот кога студиравме, исто така беа значени настапите на концертите и беа исто така значени и многу посетени испитите на студентите. Оние студенти кои важаа за некакви, да речем, звезди, условно речено, луѓе кои што го држа вниманието на својот, на околината, испитите на тие беа јавни и се одржува во големата сала. Тоа е сега салата на Драмскиот факултет. Така јас паметам и испити кои што се одржува и во Сдруженијето на композитори, во салата на Сдруженијето на композитори, каде што оние испити кои што сметаше професорот Крпан дека треба да се презентираат на пошироката јавност, се одржуваа там. Мојот испит од трета година се одржа во салата на Сдруженијето на композиторите. На тој испит беше изведена хроматската фантазија и фуга од Бах, потоа Бетовен сонатата Валштен, како две крупни и значени дела. Потоа Брамс од опус 118 беше изведен. Програмата секогаш за промоција на домашното творештво застапувавме дела од домашни автори. Мислам дека беше од Тома Прошев, дека беа тоа 5 афоризми. Со завршување на студиите, моето образование не застана. Јас продолжив во класата на професорот Владимир Крпан. Се запишав на магистерски студии, кои тогаш траја 2 години и се подготвува 2 рецитала и 2 концерта.
Евушка Трпкова Елезовикј зад себе има богата изведувачка кариера како солист со Македонската филхармонија, Камерниот оркестар на Македонска радиотелевизија и Симфонискиот оркестар на Ташкент. Има остварено бројни рецитали на фестивалите Охридско лето, Скопско лето, Интерфест Питола, Струшка музичка есен, Денови на македонска музика, Штипско лето, Опатиска трибина, како и солистички и камерни настапи на концертни децени во Загреб, Сараево, градови низ Италија, Турција, Белгија и Кина. Таа бележи низа настапи на камерна музика како член на пијано дуа и како уметнички соработник на виолинистите Ратка Димитрова, Румен Димитриев, Антон Беровски и соло пејачите Милка Евтимова, Благој Николовски, Павлина Новакова и Георги Божиков. Репертоарот кој го изведува доминантно се состои од композиции на Јохан Себастијан Бах, Лудвиг ван Бетовен, Роберт Шуман, Фредерик Шопен, како и значаен дел од македонското музичко творештво. Музичката критика за неа вели: таа е пијаниска со сериозен и сигурен пристап кон делата, која преку филигрански дотераната изведба пројавува дарба да создаде вдахновена атмосфера, а во лирските моменти да освои со искреност и топлина. Мојата уметничка кариера започна со матине концертот на Охридското лето, кога дел од програмите испитни кои што ги полагав на Факултетот за музичка уметност беа презентирани на тој матине концерт и на тој начин ја свртив музичката јавност кон себе, кон како уметник кој што и понатаму ќе действува на просторите на Македонија. Паметам дека во класата на професорот Владимир Крпан, под негово раководство, јас го подготвував концертот, Шумановиот концерт во Амол, и со него бев селектирана за концерт со Македонската филхармонија, како студент на Факултетот за музичка уметност, и тоа беше првиот мој настап со Македонската филхармонија. Инаку, како дете, уште во помали години, сум настапувала со школскиот оркестар на Средното музичко училиште под раководство на Фимчо Муратовски. Тогаш тој го водеше школскиот оркестар и го изведувавме делото од Павел Шивиц. Значи, ова беше втора можност да свирам со оркестар и чувството беше познато, но и многу убаво, затоа што учествуваш со една група луѓе во пресоздавање на едно уметничко дело, кај што не си само ти, но и постојат и други кои во творечкиот чин успеваме да го доловиме и пресоздадаме творечкиот момент на Роберт Шуман, што беше предизвик за сите нас како музичари. И во главном, моите настапи со филхармонија се со Перо Петровски и со Александар Лековски. Втор концерт кај што сум настапила веќе како уметник, тоа е листовиот концерт во Ездор. Исто така со Перо Петровски во салата на Домот на армијата, новиот објект кој после земјотресот се изгради во центарот на градот, кој и се уште постои, и тука се одржуваат се уште концертите на филхармонијата. Проблем со концертните настапувања од секогаш беше недостаток на една концертна агенција која ќе ги промовира македонските вредности, така што Министерството за култура дело тоа покриваше, Центарот за култура и информации, МКЦ, Младинскиот културен центар. Меѓутоа, немаше една куќа каде што ќе можеше да се пласираат реципроцитетно нашите уметници. Во главном доаѓа од разни средини уметници кои гостуваа во Македонија, но многу малку беше
возвратни, беа многу малку возвратни посети на наши уметници во тие средини. Во тој однос, некаков реципроцитет се постигна со фестивалите кои што се одржуваа на ниво на Југославија. Тоа се фестивалот во Будва, потоа се префрли фестивалот во Херцег Нови, па се викаше Дани музике во Херцег Нови и трет фестивал на југословенско ниво кој што се кај што можеше да се да учествуваат и македонци и редовно учествуваат, тоа беа Опатиските трибини во Опатија, но тоа беше фестивал на домашна музика, на домашни автори. Следејќи ги програмите од концертите, можам да кажам дека со филхармонијата сум настапила пет пати, кај што биле изведени Шуман, Лист, Бетовен, Властимир Николовски, Гоце Коларовски. Значи, тоа се пет настапи со филхармонија. Властовиот концерт беше изведуван и во Ташкент. И постигнавме голем успех со тој концерт таму, дури побараа на... Така ни беше кажано дали е тоа така или не, но ни беше кажано дека треба да го повториме концертот на барање на публиката. Нас ни беше големо задоволство таму. Тој концерт го диригираше Александар Лековски. Задоволство беше да се работи со тој диригент, затоа што самиот Лековски е многу музикален човек, и знаеше да проникне во суштината на делата кои ги изведуваше, особено што и самиот беше композитор. Со Властовиот концерт се отвори во 1983 година, се промовираше салата на МОП, Македонската опера и балет. Отварањето на таа сала беше предвиден со повеќе случувања. Да кажеме, од областта на музиката јас учествував со изведба на Властовиот концерт. Од областта на балетот имаше балетска представа, имаше драмска представа и на тој начин се промовираше салата на МОП како центар на музичко-сценски случувања. И тоа така остана и до денес. Од рецитални програми за свој најуспешен рецитал го сметам настапот на Охридското лето, кај што беа изведени делата од Шопен, сонатата во бемол опус 35 и мусорски слики од изложба. Со едно парче нели за вовет, прелудимото до опус 45 од Фредерик Шопен. Мислам дека во просториите на црквата најповеќе инспиративно делуваше на мене да делата прозвучат на најавтентичен начин според моје видување. Јас бев многу задоволна. Личното чувство, фидбекот што го велат другите уметници со публиката и така, беше многу добар и мислам дека тоа е моето најдобро остварување. Истиот концерт е повторен и во Скопје, а ја настапував и во Загреб, во Малата сала Лисински, како представник на македонските уметници. Имаше некаква размена и ние успеавме тогаш да еве јас да настапам во Мала сала Лисински и таму беа одбележени лирските моменти кои што прозвучиле како искрено и топло според музичката критика. Други рецитални програми имам и тоа може да се евидентира, да се види од документацијата. Тоа се претежно дела од Бах, Бетовен и Моцарт. Меѓу другото тоа ми се и композиторите кои што јас сум ги преферирала: Шопен, Бах, Моцарт, Бетовен. Музичка есен,
dinovina makedonskata muzika и, како што предходно кажавме, настапите на Опатиска трибина. Овие биа форми низ кои што можеа да се изведат многу македонски дела, да се запознае аудиториумот со работата на композиторите и да се пласираат некаде надвор. Што беше многу значено како автентична култура од ова поднебје. Во таа насока, јас и многу мои колеги зедовме активно учество за промоција на делата на македонските композитори и тоа беа претежно дела од Властимир Николовски, Тома Прошев, Михајло Николовски, Благој Цанев, Стојан Стојков, Христо Аврамовски, Димитрија Божаровски, со кого настапивме со колегата Светиев, дури и во Белгија го промовиравме делото, се промовиравме самите себе и нашиот композитор Димитрија Божаровски. Делото беше многу добро прифатено од публиката, а тоа беа денови на професионалци на ЕПТА, Европски асоцијација на педагози, така да успехот беше голем и интересот на публиката за изворноста, специфичноста на делото кое го изведувавме, а тоа беа All That Dance, сите тие игри. Имам соработувано со познатите наши уметници Милка Евтимова, со која што бевме на турнеја во Узбекистан, со Благоја Николовски, исто така бевме на турнеја на овој пат во Кина, во провинцијата Джанси, со Ратка Димитрова, со која што имаме настапи на Охридското лето, од странците Антон Беровски, и 20 години соработував со Румен Димитриев, тој беше водач на виолините во Македонската филхармонија, подоцна директор на Македонската филхармонија, се уште свири во Македонската филхармонија. А ние поминавме 20 години изведувајќи значајни дела од музичката литература, како што се Цезар Франк, соната за виолина и пиано, кое што многу велат, многу мина добри познавачи на партитурата велат дека тоа е соната за пиано и виолина. Во текот на незината 35 годишна педагошка дејност во Музичко-балетскиот училишен центар Илија Николовски Луј и Факултетот за музичка уметност во Скопје, дипломирале и магистрирале голем број студенти, меѓу кои Елена Гавровска, Марија Илич Диманин, Елизабета Мукаетова, Билјана Николовска, Билјана Петрова Таковска, Даница Стојанова, Каролина Петровска, Ана Буловска, Маја Попович, Билјана Петровска, Александра Јанковска Момировска, Ивана Кузмановска и Стојанчо Баковски. Професорката Трпкова Елезовикј се уште ги памети нивните најдобри изведби и најзначајни достигнувања. Во Македонија скоро да е невозможно да се обстане само со концертирање. Како што кажавме предходно, во недостаток на концертна агенција, во недостаток на куќа која што ќе ги промовира вредностите, сите уметници кои што мислеле дека ќе се бават исклучиво со музика, продолжувале да се бават со педагогија, што е и добро, затоа што на некој начин својата уметност успеале да ја внедрат во своите предавања и на тој начин да продолжи да живе низ нивните студенти, ученици и студенти. Така и јас, за да ги обезбедам своите екзистенцијални потреби, се вработив во средното музичко училиште како професор. И од тогаш започна мојата педагошка кариера. Со
со голем интерес и љубов сакав да работам со моите студенти, дури понекогаш и самата сега од овој временски аспект гледано, мислам дека сум претерувала. Сакајќи да вградам во нив, кај нив љубов кон музиката, сакајќи да градам кај нив една дисциплина, хигиена на пианото, во смисло на организирање на времето што го проведуваат над инструментот. Сад дека може би сум била и престрога некогаш, но останува да кажат тие во нивните секавања подосна. Но мојата намера била да им создадам добри работни навики, да ги обучам, особено во нижиот и средниот одел кога бев педагог. Главна задача ми беше да ги описменам тие луѓе и да ги доведам до ниво да можат самостојно да разработуваат музички текст како една основна задача на еден педагог во нижот, основното и средното музичко образование. На факултетот со студентите се обидував да низ музичките знаци кои што се присутни во нотните текстови, низ динамиката, агогиката, педализацијата, да создадеме еден, да е разбудам нивната уметничка фантазија како би можеле да го пресоздадеме уметничкиот чин на композиторот кој што го изведувавме. Значи, преку ортографските знаци кои што се содржани во секој нотен текст, да дојдеме до суштината на интерпретацијата. Тоа била главна задача на мојата педагошка работа. Така, на пример, двете тактови црти кај Дебиси значат сосема прекин на музиката. И тоа треба да се знае. Сворцатото кај Бетовен, сворцатото кај Брамс нема исто значење. Крешендото кај Шопен, крешендото кај Моцарт, крешендото кај Бетовен се различни, со различен интензитет. Педализацијата и таквите дистинкции се учат од најмали нозе, но највеќе простор заземаат на факултетот. Праксата која што владееше порано, мислам дека сега веќе оди напред и во тој правец и во средната школа се размислува на тој начин, но праксата да се свири едно уметничко дело, било кое, во текот на цела година е погубно за педагогијата, затоа што не ги учи студентите и односно учениците брзо да дојдат до резултатот, брзо да го научат текстот, а потоа да се занимаваат со суштината на музиката. Сме слушале заедно музика, сме имале заеднички часови, кај што едно исто дело го изведуваат на повеќе начини двајца-тројца студенти, да се види разликата и личниот придонес на секој уметник во делото. Па така да, вие ќе имате позната изрека дека, да речеме, Шопен никој не го изведува така како што го изведува Рубинштейн. Познатиот пианист Артур Рубинштейн. Или Хоровиц, или Бах, Глен Гулд. Од статистички, да кажем, аспект, кај мене дипломирале 20 студенти на додипломски студии, 8 студенти на магистерски студии. Од нив,
како студент кој покажал најголеми резултати е Елена Гавровска, која што продолжи да студира во Белград, магистерските студии ги заврши во Белград и сега живе и работи таму. Но, кога беше мој студент, јас ја паметам и се уште сметам дека никој од моите студенти не ја надмина изведбата на втората соната фантазија од Скрјабин во Фисмол, што она, каде што она на вистина направи една несекојдневна интерпретација. И тоа ќе ми остане од моите студенти, нели? Може би во други класи имало и подобри. Но за мене она го изведе на најдобар можен начин. Исто ќе остане запаметена незината изведба на Моцартовиот концерт во Цедур, со кој што настапи со филхармонијата, а и во чест на Свети Кирил и Методи беше селектирана, настапи со школскиот оркестар. И секоја година во чест на Свети Кирил и Методи настапуваме како училиште со школскиот оркестар, диригент и солисти кои што ги селектираме во на факултетот за музичка уметност во катедрата за пијано. Диригент беше Станко Шепич. Мислам дека беше едно несекојдневно доживување. Мислам во смисол на стил, во смисол на интерпретација, на прецизност и на издржливост. Мои студенти биа издвоила Марија Диманин со фантазијата 457 од Моцарт и од Прокофиев од балетската свита за мислам во транскрипција за пијано Јулија Девојка. Тие снимки се уште постојат за моја голема среќа во приказниот пијаното. Така што може да се користат тие тонски материјали, да се види совршенството со кое што таа девојка успеваше да го долови нотниот текст. За неа беше карактеристично дека е навистина совршена во својата изведба, ама тоа ја чинеше многу, така што самата не продолжи понатаму концертно да настапува, затоа што захтевите и беа преголеми. И желбата за перфекција ја на некој начин ја кочеше во развојот. Од другите студенти би издвоила Петровска Билјана, која што денеска единствено и се занимава со музика, односно и корепетитор во Музичко-балетскиот училишен центар и самата настапува со некои уметници. А од педагози кои што се бават активно со педагозија би издвоила Билјана Таковска. Билјана Таковска и ќе остане запаметена кај мене по навистина добрата изведба на вториот Бетовенов концерт во Бедур и Баховата токата во Дедур. Евушка Трпкова Елезовикј била секретар на Сдруженијето на музички уметници на Македонија, член на председателство на Сдруженијето на музички педагози на Македонија, постојан член на жири на државни и меѓународни надпревари. Во периодот од 1995 година до 1999 година, таа е раководител на катедра за клавишни инструменти на Факултетот за музичка уметност во Скопје. А во периодот од 2005 година до 2009 година, таа ја извршува функцијата декан на Факултетот за музичка уметност во Скопје. Интерпретатор и како педагог членува во асоцијациите ЕСНАВСКИ, тоа се Сдруженијето на уметници и Сдруженијето на педагозите. Во Сдруженијето на уметниците во еден период бев секретар на Сдруженијето на уметниците и тогаш за прв пат дојдовме до сознание дека парите што ги добиваме од Министерството за култура треба да ги инвестираме во нешто што ќе биде општо значено и општо корисно за сите уметници, а тоа е да се направи еден каталог
на музичките уметници да се видат луѓето кои што се носачи на културното живење на овие простори. И таа идеја добро се реализира, успеавме да го направиме каталогот и тој се уште денеска може да послужи за собирање и добивање на податоци за кариерите на сите уметници кои живееле во тој период, кои што се опфатени со во таа книга. Втора асоциација кај што сум земала активно учество се Сдруженијето на музички педагози на Македонија и честопати сум била член на жири комисии, дури сум била два пати на Петар Конјович, меѓународен надпревар во пианистички надпревар во Белград и на останатите републички надпревари кои што се одржувале во Скопје, Битола, Штип. Изградбата на тие критериуми на оценување одела во тие комисии преку дискусии, разговори, така да нешто од тоа мислам дека останало и ден денес и се реперкуира на подигнување на општиот пианистички ниво што секогаш за што секогаш сум се залагала. Ние кога почнувавме како педагози, немавме голем избор на едукативна програма и тоа практично се почнуваше со BuzAr. И додека се смени тој терк на односно навика, односно приот кон обуката по пијано, измина многу време, а тука беше многу енергија утрошена да се најдат погодни школи кои што ќе можат да обезбедат побрз развој на учениците. Потоа низ наставните програми и планови да се направи еден исчекор и да се доближиме, тогаш нас ни беше целта, до општојугословенските признати вредности педагошки. Така да во тој смисол учеството на надпреварите кои што се одржуваа на ниво на Југославија би биле еднакви на сега на меѓународни надпревари, затоа што тогаш се надпреваруваа деца од Словенија, Хрватска, Србија, Црна Гора и Македонија и ние секогаш се трудевме да се доближиме до тие развиено музички средини, дури се случи така да во Загреб на надпреварот еден мој ученик од средна школа, кој што не беше само мој, почна кај Јагода, па продолжи кај Светиев Тодор, тој отиде во војска и јас потоа го зедов. Тоа беше Танасиевич Миленко, тој доби втора сојузна награда и во разговори со професорите кои што беа членови на комисија, меѓу другите и Јокот Михайлович, таа тогаш кажа дека политика било да се поделат наградите меѓу некои познати педагози, а сега Танасиевич Миленко како човек кој што доаѓа од една друга средина која што не е нема представник во комисијата, иако заслужувал прва награда, добил втора награда. Дојдовме до сознанието дека е многу битно да имаш представник во членовите на жири комисиите секаде. И на тој план мислам дека Снежана Пановска доста направи кога беше секретар на Сдруженијето, така да таа успеа да бидат опфатени и музички македонски педагози во тие сојузни жири комисии, каде низ и еден интерактивен однос, слушање со и споредување на студентите и на професорите, исто така допринесе за развојот, општиот развој на нивото пианистичко и некакви пианистички сознанија како да се дојде до подобар резултат. Сите овие работи не би можела да ги направам ако не бев во неколку наврата шеф на одел на пијано катедрата. Професор Косто Трпков е еден од пионерите кои ја поставуваат современата македонска музичка култура и уметност. Роден е во Радовиш во 1919 година.
Дел од своето средно музичко образование го стекнува во Софија пред Втората светска војна. Учесник е во Народно-ослободителната борба, а по ослободувањето ја завршува музичката академија во Белград во класата на Никола Цвејч, кај кој го бил една година и демонстратор. Педагошката дејност ја започнува како професор во Средната музичка школа во Скопје, подоцна и како професор на Високата музичка школа во Скопје, која прераснува во Факултет за музичка уметност. Бил долгогодишен член на музичката младина, председател на Сдруженијето на музичките педагози на поранешна Југославија, член на многу други совети, сдруженија и музички институции. Бил организатор и учесник на јавни предавања и семинари, а вклучен и во дејноста на повеќе пејачки групи и на хоровите Мир Чацев и хорот на Работничкиот дом. Најголемиот показател на големината на Коста Трпков се неговите ученици и студенти по солопеење. Радмила Тодоровска, Милка Евтимова, Димитар Мариновски, Благоја Николовски, Искра Божиновска, Марија Муратовска-Наумовска и многу други. Добитник е и на наградата Климент Охридски за особени остварувања во образованието и воспитанието. Коста Трпков, познатиот педагог по солопеење и професор на Факултетот за музичка уметност, е роден во 1919 година во Радовиш. Ова го кажам од причина што неговиот професионален пат не почнува со музиката, туку почнува во други средни школи во Радовиш и во Битола, за да во 39-та година заврши во Средното музичко училиште во Софија, каде што и го прави приемниот испит на Академијата во Софија. Меѓутоа, заради војните действија, тоа е прекинато, потоа неговиот ангажман во Народно-ослободителната борба, за која што нема сега да зборуваме, но бил некаде околу 3-4 години абсорбирал од неговото време. На тој начин, тој своето музичко дооформување го започнува по ослободувањето во 1947 година на Факултетот за музичка уметност во Белград. Тука ги запишува студиите по музика, солопеење и тука и дипломира во класата на познатиот педагог Цвејч. Извесно време и бил асистент на заради неговиот педагошки усет, бил задржан и како асистент на Факултетот за музичка уметност во Белград, каде што ги стекнал првите педагошки искуства. Со целата жар и љубов за развој на солопеењето, тој, кога се вратил во Македонија, развил една широка педагошка дејност во пред се во Средната музичка школа, каде што ги оформувал кадрите како што се Благоја Николовски, Милка Евтимова, Димче Маринов, Перо Пирузе, подоцна моите колешки Рахилка Јурзевска и Искра Божиновска и многу други. Бил запаметен по тоа што успеал да ги пронајде талентите дури и кога тие не доаѓале кај него да прават приемен испит, не доаѓале во музичкото училиште. Така е познат случај со Благоја Николовски, кој што бил првично запишан на учителската школа во Скопје, но имал некои свои другари во Средното музичко училиште и кога дошол во Средното музичко училиште, се надвикувал со некој соло пејач и татко ми го слушна. И бил многу строг. Рекол, кој си ти дете? Со строг глас. Подосна, така барем Благоја кажуваше. И аз, вели, многу се уплашив, не знаев што да кажам. Па, кажав, јас сум Благоја Николовски. Од каде си ти? И па од Велес. Што прештука? Па учам учителско училиште. Ајде ми дојдеш ти мене во 2 саатот, јас почнувам со настава, да дојдеш во мојот кабинет. И од кога ги видел неговите пејачки можности, го убедил, имал мој да го убеди да го продолжи школувањето во Средното музичко училиште, потоа во на Академијата во Белград и така Благоја Николовски
на Благое Николовски му бил свртен животниот пат. Од учител станал пејач и станал еден од најпознатите македонски пејачи. Позната е неговата арија на Ленски, која што мислам дека ја се уште има некаде запишано, незаборавна. Милка Евтимов исто така ја подготви за студиите во Љубљана. Исто така, негова позната ученичка е и Радмила Тодоровска, која што животниот век го помине во Саревската опера. Меѓутоа, незините креации, интерпретации на познати арии, татко ми ги сметаше за ненадминати. Во тек на многу долги години сметаше дека тоа е неговиот најспособен студент. Веднаш по доаѓањето во Македонија, значи во Скопје, со своите студенти учествувал на надпреварите во Белград и Загреб и таму неговите студенти добивале награди и со тоа го изградиле својот имидж, својот уметнички лик и профил. Истекнале сигурност да можат да конкурираат понатаму на другите музички средини, во другите музички средини каде што имало академија. Со отворањето на академијата во 1266 година, тој станува професор на факултетот за музичка уметност и од неговата класа исто така произлегува познати музички имиња: Славица Петрова Галич, па Донковска, потоа Марија Муратовска, која што е професор на факултетот за музичка уметност, на некој начин го продолжи неговото дело и неговите педагошки заложби ги продолжи во работата на факултетот во својата класа. Значи, тоа се почетоците на една оперска музичка култура во Македонија.